Локалната самоуправа на Кочани за наредниот 24-месечен период од општинскиот буџет ќе издвои над 1.600.000 денари, со кои ќе го субвенционира функционирањето на јавниот градски превоз на патници. Согласност за тоа беше дадена на последната седница на општинскиот совет, со што локалната самоуправа ќе учествува со 50% во цената на билетот, односно на секои 10 денари што ќе ги плати патникот, таа на превозникот ќе му доплаќа уште толку. Јавниот повик за избор на давател на услугата е веќе објавен и рокот за поднесување понуди од заинтересираните субјекти е до 22 октомври. Со тендерската документација е определена линијата на која ќе вози градскиот автобус, кај која и нема поголеми промени во однос на досега утврдената траса. Тоа значи дека тргнувањето е од населбата Оризари преку местноста Бавчалук до зоната лесна индустрија и обратно. Линискиот превоз на патници ќе се врши со најмалку 4 паѓања дневно, при што максималната единична цена за билет по патник изнесува 20 денари, од кои половина плаќа општината. Доколку цената на дизел горивото се покачува или се намалува до 15%, тогаш корекција на цената на билетот ќе нема. Ако поскапувањето на горивото е до 1/4 или до половина, тогаш за толков процент ќе се покачува и цената на единичен билет. Како релевантен доказ за промена на понудената цена за билет по патник, ќе се користи одлуката за утврдување на највисоки малопродажни цени на нафтените деривати и горива за транспорт, што ги донесува Регулаторната комисија за енергетика.